До 31 декември годинава продолжува рокот за бесплатно чипирање на домашните миленици, соопшти денеска директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Атанасов. За кампањата за идентификација и регистрација на милениците, која требаше да трае до 31 март, се набавени вкупно 100.000 микрочипови, но досега во системот се регистрирани само 49.000 миленици. Од 1 април, аплицирањето на чипот ќе се наплаќа 200 денари, а издавањето на пасошите 120 денари. Чипот е донација од Агенцијата за храна и ветеринарство. Од 1 април, инспекциските служби ќе почнат со изрекување казни ако затекнат нечипирани миленици, 100 до 150 евра за физички и 1000 евра за правни лица. Микрочипот содржи бројче и преку него практично се обезбедуваат основните податоци на миленикот, што овозможува негово следење. Исто така, ветеринарната струка на овој начин ќе знае колку животни има и кој е сопственикот. Целта на кампањата е заштита и благосостојба на животните, намалување на бројот на кучиња скитници, како и поттикнување на одговорното сопствеништво.